tega da poživea saka mušte. Манифестацијата избираме најуспешни битолчани за 2019-та, или позната како битолските Оскари, а во организација на Битолски вестник за вечерва е откажена, поради одлука на владата. Во пресрет на оваа манифестација се сретнавме со битолскиот музичар и пејач Сефедин Байрамов, кој е добитник на престижната награда Айри Демировски. И традиционално пред доделувањето на оваа награда ја изведува песната «Душата ми е во Битола». Но така, како што пред малку рековте вие, во пресрет на оваа манифестација, која јас лично ја поздравувам, затоа што веќе постои, екзистира во градот 21 година, а тоа не е малку во град како што е Битола, поаѓајќи од тоа дека многу традиции не траат долго, за жал, многу фестивали се укинаја. Меѓутоа, ова традиција си живее понатаму, во контекст на ова традиција се доделува една награда многу престижна, го носи името на Айри Демировски, го добиваат естрадни уметници кои се докажале во текот на својата кариера. Така што мен да дојде до идеја при доделувањето на ова награда да се исполнува песната посветена на Айри Демировски, «Душата ми е во Битола». И јаве веќе неколку години наназад, тоа е веќе традиција, пред да се додели таа награда, ја изведувам песната «Душата ми е во Битола», потоа се доделува таа награда. «Душата ми е во Битола» е песна која се слуша и надвор од границите на Македонија, додава Байрамов. Па, песната е во моја изведба, јас многу пати ја веќе се коригирам, многу пати ја спомнувам песната, меѓутоа не ги спомнувам авторите. Одеднаква заслугата е на сите тројца актери во оваа песна, автора на музика Миодрак Нечек, автор на текст Валентин Соклевски, јас ја изведувам на еден проект «Еден ден во Битола», песната се изведе и можам да кажам слободно дека песната секој ден добива во популярност, не само кај нас, туку и надвор од Македонија. Байрамов ги најави и неговите проекти кои се предвидени да се реализираат во наредниот период. Следува со работка со Ладино пејачката Сара Ароесте. Пред мене, како идеја, веќе се реализира во текот на овој месец, е со работката со Сара Ароесте, една врвна пејачка на Ладино музика, по потекло од Битола. Во неколку наврати најавував соработка и еве конечно се реализира таа соработка. Би рекол дел од соработката, бидејќи на идеја сум да направиме една песна исклучиво која ќе биде изведена од нас двата и напишена за нас двата. Сега во ова прилика, на 12 и 13 прилика март месец, во Гила студио во Битола, снимаме на битолска песна во нов аранжман, тај моментно во Њујорк, работи на песната, така што ќе направиме во еден симпатичен дует, се надевам дека таа ќе ни даје на еден ветер во грбот, за понатаму да се работуваме на други проекти. Во моментов работиме со оперската дива Ана Синицки на тоа нашите вокални карактеристики да се спојат во музичка форма, истакна Байрамов. Неодамна Ана Синицки беше на една приватна посета во Битола, каде што се запознавме и се дружевме. Од тој момент нашите амбиции пораснаа во однос на некаква соработка. Неодамна таа имаше концерт во Македонската филхармонија и го потврди на изиниот став
Близината Желбаш много ми значи. Да направим един заеднички проект. Сега малко е субтилна работата. Мораме да найдеме на музичка форма, къде што нашите музички характеристики, вокални характеристики ќе се спојат. Знаеме дека Ана Синицки е врвна оперска дива од светски ранг. Много е битно да се најди еден музички израз, каде што ќе направиме на квалитетна симбиоза, доколку дојдеме до тој резултат, до таа идеја, што без друго мора да биде број еден, на место број еден. Во контекст на тоа сакам да кажам дека веќе прелиминарно разговарам со некои композитори, му давам некои насоки, доколку дојде до една таква соработка, навистина ќе биде за мене една голема сатисфакција. А се надевам дека можеме да дојдеме до една таков квалитетен производ. Покрај интернационалните соработки кои ги најави, Байрамов има уште една битолска соработка со групата Боеми. Групата Боеми ми се мои драги пријатели, другари, соработници многу години одамно. За мене се многу почитувана група. Во една прилика Лјупчо Трајковски Фис направи на композиција за мене за серенада на широк сокак, насловена Зошто ја сакам битола. Таја песна така остана некако не многу експонирана. Во песната се спомнуваат и Боеми. Дојдов до идеја да ја направиме заеднички групата и моите драги колеги, оберучки на некој начин да се изразам вака прифатија. И во тој ќе се ја преправање на аранжманот, Лјупчо Трајковски Фис работи на таја песна и ќе ја направиме навистина еден убав музички, симпатичен музички производ, каде што битовото се спомнува и мислам дека публиката многу брго и многу лесно ќе ја прифатија. Сефедин Байрамов со редовен настап битолската публика за време на викендите може да го погледне и чуе во ресторанот Белведере, како и за предстојниот празник на 8 март. Да, редовно сум за викенди настапувам во Белведере, така што и празниците кои доаѓаат сега околу 8 март, ќе бидам таму ангажиран. Посетеността е релативно добра. За ден на влюбените поминавме одлично, се бараше карта повеќе, така што се надевам дека овој пат ќе биде преполна сала и така. Сефедин Байрамов долги години успешно обстојува на македонската музичка сцена, но и надвор од неа, со настапи во други држави.